Другари, ова веќе не се трпи. 28.000 плата. Ај, живеј бе да те видам со 28.000, не иде више вака. Абе, не иде, ја имам 30.000, ти кажам, Раде. Да не е маж ми, ќе испоцркаме за јадење, верувај. Абе, луѓе, над 154.000 работници у државава зимаат плата под 30.000, така викаат од ССМ. Е, ја, со моиве 27.000, женска не можам да си фатам. Не, бе, такви се девојчињава сега. Ќе искочиш со некоја, у пета минута те праша колку плата зимаш. Ќе и кажеш и Фитиљ. Толку. Е, фитиљ, како нема да фати фитиљ кога ние сме на прагот на сиромаштија? Како и секој трет работник у држава, тоа е. И чаре. Чаре. Во сабота, 14 март, во 12 часот и 5 минути, одиме на протест на ССМ. Има да викаме, да урламе, да фрламе со јајца по тоа владата, по собранието. Браво, бе, Раде, браво, бе, Раде. Така треба, доста беше више експлоатирање. Ако треба и бунт ќе кренеме. Така е. Да, доаѓам ја, у 11 и пол ќе бидам таму, кај се чекаме, ајде. Па кај киноцентар да се чекаме, пошто ќе има гужва, важи? Важи, бе, добро, значи јас ќе бидам у 11 сат, 11 и 15 пред киноцентар, ама што да си облечем, бе? По формирчиња, тексас јакна, шо? Ја ќе носам работнички комбинезон. Добро, и ја ќе облечем така нешто поненаметливо и нема да се шминкам и тоа е. Па така? да. Супер, супер. И треба да им даеме на нашите газди до знаење. Доста беше со нивната алчност. Така е. Види го нашиов газда, бе. Због ти се не знае што да прави со тоа парите, мислам. А ние чирови свативме од јадење леп и ајвар. Да. Леле, бе, Раде, алал ти вера, бе. Ти у сабота треба говор да држиш. Алал ти вера. Многу убаво го кажа ова. Е. Леле, леле, луѓе, кога ќе се собереме 50.000 народ таму, а? Овие од влада ќе се посрат у гаки, бе, кога ќе не видат таму, бе. Еј. Нема лаба ова, бе. Така е. Така е, така е. Добар ден, добар ден, како сте, луѓе мои? Здраво, здраво. Здраво. Шо правите, бе, добри ли сте? Добро, добро е. А, дечки, сакам да ве прашам нешто. Шо правите во сабота? Па во сабота. Ќе кажеш зашо прашуваш? Сега ќе ви кажам. Моја Милена ја знаете. Ја знаем. Жена ми. Слави 48 години во сабота. И си седам со нејзе и викам: „Миленче, кој сакаш да го викнеме на твојов роѓенден?“ Вика: „Па немам некоја посебна желба, вечерта, вика, ќе дојдат моите, ова, она, сестра ми ќе дојде, али, вика, преку ден, зашто да не ги викнеш твоите вработени? Многу ве сака, бе, моја Милена. А и јас многу ве почитувам.“ И викам: „Браво, бе, Миленче, па ќе ги викнам, бе. Зашто да не ги викнам?“ Така што, еве, во сабота, ако можете, дојдете на роденден кај Милена. За јадење ќе има кавиарче. За пиење виски старо 20 години. А за главно јадење скаричка, ама не купечка, ја лично ќе ви ја правам скарата. Поклони не треба да носите, имаме све. Ама, газда, ние у сабота ќе одиме. Не, ќе дојдеме, ќе дојдеме, нигде нема да одиме, ќе дојдеме кај вас на роденден. Ова е огромна чест за нас, газда, да. И за мене, и за Милена. Фала ви многу. Чекај, па нели се договоривме, Има време, ништо не се, има време, ќе одиме. Еднаш Милена слави 48-ми роден ден. Така е, така е. Раде, бе, па сега, ова е поштовање, мораме да го испоштуваме роденденот, бе, сега, не зафркавај. Така е, така е. Раде, ти ако си нешто зафатен, ќе те разберам ако не можеш да дојдеш. Не, сега кога колегиве викаат да, нема смисла ја да се делам од нив, окей, ќе дојдам, ајде. Е, па одлично, значи договорено. Договорено. Сабота, 14 март, во 11 саат кај мене дома. Да нема каснење. Не, бе, какво каснење? Ве молам, да си го фатиме денот на време. Ајде, се гледаме во сабота. Се гледаме. Се гледаме во сабота. Работници мои, бе, многу ве сакам, бе, многу. Фала ви, фала ви. Фала што не викнавте. Е, стварно сте пички, бе. Е, што сме пички, бе? Што сме пички? Јас у живот немам пробано кавиар, бе. Па и виски ќе пијам. Ти ако сакаш, не оди, еднаш Милена слави роден. Абе, море, виски ќе пиеме, бе. Еј, ти кога си пиел последен пат виски? Скара на гајбе колку сакаш ќе се налапаме, плюс поклон не треба да купуваме, па тоа е седмица на лото, бе. Е, што да ви кажам, додека има овци, ќе има и волна. Ама ако, бе, нека не стрижат до смрт, е, ако, ај. Е, бе, тоа. Не му се погодува на Раде. Не, бе.